I dobre dойдовте. И здраво, ерланици, здраво, всички да ви се бъде предплат. Запробваме, айде. Айде още еднъж, води там. Може студио. И здраво, ерланици, здраво на всички, що не са мои предплатници. Добре дойдат в днешното видео, къде що денес снимаме нов влог. Така ли, Кико? Така да ги се глупираме нещо надвор и на друго, Кико ќе ви каже за како си поминал нова година. Я ви и аз ке кажам, пошо не се сеќа. Я ви Не, сега ќе го пуштам тоа клипче. А, хајќо. Кико е камен, е 2 години со в дома, моментално е 1:20, така нешто беше, не ми текно. Испокршија све, значи лом беше, моравме да си дојме дома, пози камера е Маја, она не треба да се појави. Така да, не знам, тоа било тоа, морав да го снимам за Кико, значи, Кико, значи ова ако го гледаш, не знам, браче. Да си ми жив и здрав, шо ти кажам, си гледам. Сад. Овакво то, сега справ дека во Лисиче, и не бе право да елапте ме некој ројал. Кај, мамо ли тоа? А, ти сте чите бе? Сега чите бе у ројал, тај да касте бе малко дека плеска и цаја ще шо е тука. Сега Тодор че тука е позади кадрото. Идем сад и да баку назад, да може да ме гледате право у мене. Кој е кадр су, да тука ме фаќа? Да. Супер то, ајде. Идам нешто да едам. Не ќе да ме рана дома бе, што да ти кажам? Викам еве пари од YouTube све, дај викам на ранете ме, колку работев и пак не ќе леп да ми дадат за јадење. Шо да правам? Па сакаш камера да купиш, деве леп после. Само со мотика леп викаат се вадело, ја мислам со камера, ама ја грешно сум разбрал. Па не мора со мотика, може си купиш и нешто пое, ова хвата. Да. Тоа е батко, шо да ти кажам, тоа е. Тоа е. Ајде, поздрав. Може? Може ба? Да. Може ли? А, б***. Те снимам, бе. Те снимам. Не, без б***. Да. Кико, ти се јада? Много. А? Много. И од мене ми се јада? Много ми се јада. Кој ме лаја. О, ти ме лаеш, бе. Викаш? Абе, Кирца, изгледа реал затворен. Зашто живот е? Брат, този бил не затворен. Шо ги да правим сега? Кај ке кркаме? Кај ке идеме сега? Мило ми ся личките да ви ги... Ајде идеме на кај, не знам. Джеки, не е нервирај, ни се јаде. Ајде бе, ние на црено поминуваме. Ајде Кирца, убрзај. Ова ќе биде ли на година? Па кај, да е нова година ќе чука. Како можам толку да си искам? Ти си искам? А, не бе. Ајде. Немам гајле бе, ајде. Све кажа на оваа држава, што да спорам? Идеме краснајте са кај идеме, дупат сите тука не дупат. Демек не имало затворено било намерно, а само ради нас го прават. Дай бе зелен уви. Што сакаш поише од ова? Што сакаш? Човек све да ти... Да ти... Твое е овде ке пукне. Ова да го сечеш? Да. Много е ладно. Рудан да работеше, така да седем на лескувачка. Вече кога сме тргнали на Кирца, дай варам да го изводим на пакет. Мене се трапа и тука. Море, може ли? Вреќа со болови. Зашто, брат? Джори, сушиш! Викни го Джонито. Джори, сушиш! Оди вамо, дай! Иди вамо! Али стари, бодам! Дай руки!
Слушай, вчера два. Да, узала. Да, мали.